Регулаторната комисија за енергетика прави анализи како може да им се излезе во пресрет на општините кога е во прашање набавката на електрична енергија. Како што изјави денеска претседателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски, најголем број од општините и јавните комунални претпријатија набавуваат електрична енергија на слободниот пазар. За жал, имаме детектирано дека дел од општините се останати кај крајниот снабдувач, што е 50% од берзата Хупекс, некои поради немарност, некои поради тоа што снабдувачите им ги раскинале договорите. Малите општини или помалите јавни претпријатија се на регулаторниот пазар и кај нив состојбата е стабилна. Истакна Бислимовски. Според него, Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука со која ги тргна повластените производители од регионалниот пазар и ослободи околу 230 киловат часови кон слободниот пазар. Анализите што ги направи Регулаторната комисија за енергетика, без да посочувам во која општина, во едно комунално претпријатие се гледа дека има 550 вработени, а еден кориснички центар на ЕВН на поголема територија работи со 50 луѓе. Јавните комунални претпријатија не се ефикасни и се превработени. Најголем број од трошоците одат на плати. Посочи Бислимовски.